На денешната јавна седница, откако претседателот на Советот ја одложи седницата за 9 јуни, побарав да постапат согласно член 361, став 4 од Законот за кривична постапка, а тоа е ситуацијата кога за некој предмет во жалбената постапка ќе се појават нови факти. Тогаш судијата известител побарува од тие органи, државни или правни лица или институции, што ги поседуваат тие факти, да ги прибави списите или извештаите, поврзани со тие нови факти. И кажав дека ако поентата и крајната цел и на јавното обвинителство и на Врховниот суд е да се добие правилна и законита пресуда, во која што ќе ја утврдиме вистината и за овој кривично правен настан, што не значи дека нема да биде потврдена пресудата на второстепениот суд против која се поднесени жалбите. Меѓутоа, ние, за да бидеме сигурни, треба да ги имаме сите сознанија до кои што и вие како јавност сте запознаени дека постојат за овој случај, и тогаш, затоа реков, без разлика дали тие нови факти ќе имаат директни или индиректни импликации на овој кривично правен настан. Меѓутоа, и мене начелото на легалитет и законитото постапување во секој кривичен предмет и законита постапка ме обврзува да го барам ова од Врховниот суд, а посебно Врховниот суд го обврзува затоа што тој е највисокиот суд во Република Македонија и неговите одлуки треба да бидат правични, правно предвидливи и правно известни. А тоа значи да се базираат на доказите во секој кривично правен предмет.